Делчевските пензионери се подготвени да ја земат првата награда на регионалната ревија за песни, музика и игри, што ќе се одржи на 9 мај во Пехчево. Со староградската група и оркестарот за староградски песни ќе се претставиме со песни од нашиот крај. Тоа е еден колаж на песни. Интересни се песните. Некои се слушани, некои не се слушани, затоа таму тоа највеќе се трудиме да го задржиме и да го негуваме нашето фолклорно богатство. Додека во исто време со оркестарот за изборни песни ќе настапиме исто така со пијанички сплет од нашиот крај и вокалното трио со неколку песни. Не би ни работеле ако не се надеваме за една од наградите и патување од овие смотри, најдобрите одат во Скопје, а од Скопје после се оди на Охрид на Балкански фестивал, како и надвор од државата во Словенија. Многу убави песни пееме, староградски, изворни. Ја мисла дека нашите песни скоро најубави секогаш били. Прво место сме добивали во нашиот град, па са надеваме се и на таму. Со песни и игри од пијанечкиот регион ќе се натпреваруваат Делчевчани против своите врсници од третото доба, кои се собрани на едно место од целиот регион, за кои најважното во овие меѓусебни средби им е дружењето. Многу ни е битно дружењето. Многу е битно тоа за нас, како повозрасни луѓе, дома си седиме увек и са да излезнеш некаде, да се дружиш со својата генерација. Времето ни минува така. Со песна, со игра, значи идеме, се трудиме колку можеме да свириме и да пееме, инаку не сме некои професионалци, да, но така, ама за своја душа, еве, ќе се потрудиме да нешто направиме. Покрај Делчевчани и домаќините од Пехчево, на ревијата ќе се натпреваруваат и пензионерите од Виница, Кочани, Берово и Македонска Каменица.